Навистина не знам да кажам дали се они свесни или не, меѓутоа, она што Штетна го прави е, следиме колку се почитуваат начелата на тој јавен простор. Тргнувајќи од стандардите како треба политички, како треба да изгледа една јавна политичка комуникација, ние поставивме четири, пет начела во суштина, и следиме како политичките партии, дали ги следат, или дали ги почитуваат овие начела или ги прекршуваат. Тоа се начелото, најглавните, нели, најопштите начела, начелото на транспарентност, начелото на професионалност, начелото на етичка комуникација, начелото на комуникација базирана на докази и начелото на неупотреба на говор на омраза и тој дискриминаторски говор. И морам да кажам дека анализата покажа дека без исклучок, речиси сите политички субјекти ги кршат сите овие начела во поголема или помала мера.